Ми благодарам за вашиот интерес. Денеска даваме отчет пред моите сограѓани на Општина Прилеп за сработеното, поточно од Домот на културата Марко Цепенков, ќе имаат презентација да слушнат и да видат што се е реализирано од она што беше предизборно ветувано во овие две години. Но ние сме веќе на пола од мандат, значи имаме уште две години да докажеме колку сме спремни да го реализираме сето она кој што го имавме во нашата програма.